Денеска јавноста беше сведок како изгледаат избори кога СДСМ ги организира истите. Тоа што го гледавме во текот на целата изборна кампања го гледавме и денеска. Истакна на пресконференција Никола Србов од ВМРО-ДПМН. Изборниот ден помина со бројни нерегуларности и кршење на државниот законик. Се узурпираат државни ресурси за да вршат притисок. Се подкупуваа гласачи, а граѓани постојано се превезуваа на гласачките места. Во Охрид се појавиа гласачки лифчиња од општина Карпош, а полициски џипови со симпатизери на СДСМ кружеа низ повеќе градови. Требаше да бидеме стрикни само што немаше жртви и повредени, иако во текот на денот пристигнаа бројни нерегуларности. За сите овие нерегуларности се направени записници и ќе се информираат меѓународните представници. Во моментов пристигнуваат резултатите од избирачките одбори, потенцираше Србов. Тој вели дека граѓаните денеска беа сведоци и се уверија какви избори СДСМ можат да организираат. Направени се записници и истите ќе бидат уредно доставени до сите меѓународни институции.